Нови безбедносни мерки при влез во ЕУ. Грците сметаат дека е лоша ситуацијата во државата. Плата од 1850 евра за овчари, но ниту еден кандидат. Што е добра нето плата во Германија? Neuralink доби ознака за Blindsight. Светска недела на Вселената, фокус на климатските промени. Кедев го искачи врвот Шишапангма. Од 10 ноември 2024 година, граѓаните на Македонија, како и на неколку други земји, при влез во Европската унија ќе бидат подложни на нови безбедносни мерки, кои вклучуваат снимање на 4 отпечатоци од прсти и фотографија. Оваа промена е дел од системот за влез и излез и важи за сите земји членки на Европската унија, освен Кипар и Ирска, а исто така и за Исланд, Норвешка и Швајцарија. Децата под 12 години ќе бидат исклучени од процесот на скенирање отпечатоци. Патниците од земји кои бараат виза за влез во Европската унија ќе треба да се регистрираат со фотографија, бидејќи отпечатоците веќе се прибрани при аплицирањето за виза. Системот за самопослужување ќе биде достапен на граничните премини, овозможувајќи автоматизирана регистрација на патниците со биометриски пасоши, што ќе го забрза процесот на гранична контрола. Иако патниците без биометриски пасоши не ќе можат да го користат системот за самопослужување, тие не ќе бидат автоматски исклучени од влез во Европската унија, доколку нивните патни документи се валидни. Овие мерки се воведуваат со цел да се подобри безбедноста и да се намали времето на чекање на границата. Според најновото истражување на јавното мислење спроведено од агенцијата МРБ за телевизијата Open, речиси 66,4% од грците сметаат дека ситуацијата во земјата е доста или многу лоша, додека само 11,1% од анкетираните се оптимисти. На политичката сцена, партијата Нова демократија води со 21,9%, следена од ПАСОК со 12,2%. Сириза е на петтата позиција, зад Грчко решение и Комунистичката партија. Во пресрет на изборите за лидер на ПАСОК, актуелниот председател Никос Андрулакис води со малата предност од помалку од 2% пред градоначалникот на Атина, Харис Дукас, што сугерира дека главната битка ќе се одржи во вториот круг на 13 октомври. Истражувањето, спроведено од 30 септември до 2 октомври, вклучуваше 1691 анкетиран граѓанин. Во Турција, собствениците на стада нудат плата од 1850 евра месечно за работа како овчар, но и покрај атрактивните услови, не можат да најдат кандидати. Освен платата, работодавците покриваат трошоци за храна, пијалак, облека и сместување. За да ги привлечат помладите, особено генерацијата Z, се нудат и интернет пакети од 30 гигабајти за непрекинато користење на социјалните мрежи. Сепак, недостатокот на интерес од страна на младите за оваа професија ги принудува собствениците да ги продаваат животните. Младите во Турција не сакаат да се занимаваат со чување стада, а тоа се објаснува со тешкотиите на работата. Нуретин Челенг, собственик на стадо, вели дека денешните млади избегнуваат да работат како овчари, оставајќи ја оваа професија на средовечните луѓе. Тој споделува дека работата е физички исцрпувачка, со работни услови на планини и во неповолни времиња. Челенг истакнува дека, и покрај тоа што овчарите се многу ценети, недостатокот на интерес од страна на младите создава проблеми во секторот. Иако Германија е позната по високите плати, работниците често се соочуваат со значителни одбитоци и даноци, што го намалува нето приходот и предизвикува прашања за тоа што точно се смета за добра нето плата. Различни фактори, вклучително стандардната плата во индустријата, регионалните разлики и работното искуство, играат клучна улога во определувањето на нето платата. Според податоците, просечниот нето годишен приход за самците без деца изнесува околу 27.416 евра, што одговара на приближно 2284 евра месечно. За да се оцени дали некоја плата е добра, потребно е да се разгледаат трошоците за живот во конкретната област и личните финансиски потреби. Општо правило е дека добрата нето плата треба да биде доволна за покривање на основните трошоци, но исто така да остави простор за заштеда и лични трошоци. Искуството и професионалниот развој дополнително влијаат на висината на платата, па редовното преговарање за повисоки приходи е клучно за подобрување на финансиската состојба. Neuralink, компанијата за невротехнологија основана од Илон Маск, добила ознака за пробоен уред од FDA за својот иновативен имплант Blindsight, дизајниран да им врати видот на лица кои ги изгубиле двете очи или оптичкиот нерв. Ова признание го забрзува регулаторниот процес и ја доближува компанијата до тестирање на луѓе, со потенцијал значително да ги подобри третманите и диагнозите на сериозни состојби. Blindsight представува напредок во технологијата за интерфејс мозок-компјутер, работи така што ги заобиколува оштетените оптички нерви и пренесува визуелни информации директно до мозокот.
Уредот се состои од микроелектроди имплантирани во визуелниот кортекс, поврзани со надворешен уред кој собира визуелни информации. Собраните податоци се преобразуваат во електрични сигнали и се испраќаат до електродите, стимулирајќи неврони во визуелниот кортекс, што создава визуелни перцепции кај корисниците. Според проценките, околу 43 милиони луѓе во светот имаат целосно слепило, додека 2,3 милиарди се со различни проблеми со видот, што ја нагласува важноста на развојот на ваква технологија. Вистина е дека годишната прослава на Светската недела на Вселената во Македонија започнува денес со темата Вселената и климатските промени. Вистина е дека целта на овој настан е да се истакне важноста на вселенските истражувања и нивното позитивно влијание врз човештвото. Вистина е дека Светската недела на Вселената се одбележува секоја година од 4 до 10 октомври, а луѓе од целиот свет се обединуваат за да ги прослават достигнувањата во истражувањето на Вселената и да ги едуцираат и инспирираат младите. Вистина е дека овие датуми одбележуваат два историски настана. Вистина е дека на 4 октомври 1957 година беше лансиран првиот човечки направен сателит, Спутник 1, со што започна ерата на вселенско истражување. Вистина е дека 10 години подоцна, на 10 октомври 1967 година, беше потпишан договорот за принципи за мирно користење на Вселената, Месечината и другите небесни тела. Вистина е дека овие настани не само што ја обележаа историјата на вселенските истражувања, туку и значително влијаја на развојот на технологии кои денес ги користиме во секојдневието. Вистина е дека минатата година Светската недела на Вселената беше одбележана со 16.000 настани во 83 земји, вклучително и Македонија. Вистина е дека оваа година се очекува бројот на настани да биде уште поголем. Вистина е дека темата Вселената и климатските промени има за цел да ја поврзе глобалната заедница и да го истакне значењето на сателитите и вселенската технологија во следењето на промените во животната средина и намалувањето на ефектите од климатските промени. Вистина е дека во светот различни земји организираат настани за прослава на оваа недела. Вистина е дека во Соединетите Американски држави НАСА организира јавни предавања, работилници и обиколки на вселенските центри. Вистина е дека во Европа многу организации организираат дебати и изложби поврзани со вселенските истражувања. Вистина е дека во Индија настани во училиштата и универзитетите се фокусираат на едукација за вселенските технологии и нивното влијание на општеството. Вистина е дека Светската недела на Вселената има значајно место во глобалното промовирање на вселенските истражувања и нивната улога во општеството. Вистина е дека Светската недела на Вселената нуди можности за едукација и инспирација на младите. Преку различни настани, работилници и предавања, учесниците се запознаваат со основите на астрономијата, вселенската технологија и научните истражувања, што може да ги поттикне да се ангажираат во научни и технолошки кариери. Вистина е дека на овој ден земји од целиот свет соработуваат во организирањето на настани, што ја демонстрира глобалната солидарност и заедничкиот напор за истражување на Вселената. Ова ја истакнува важноста на меѓународната соработка во научната сфера. Вистина е дека иновативните технологии развиени во рамките на вселенските истражувања често имаат директно влијание на секојдневниот живот. Например, сателитските технологии се клучни за комуникација, климатско моделирање, геолошко истражување и многу други области. Вистина е дека Светската недела на Вселената истакнува како вселенските технологии можат да помогнат во решавањето на глобалните предизвици, како што се климатските промени, преку мониторинг на атмосферата, земјиштето и водата. Ова е особено важно во контекст на зголемените климатски ризици и потребата за одржлив развој. Вистина е дека со овие аспекти, Светската недела на Вселената е не само прослава на научните достигнувања, туку и платформа за разговор и действување во насока на подобрување на животот на планетата. Македонскиот кардиолог и алпинист Сашко Кедев го искачи врвот Шишапангма во Кина, висок 8027 метри. Ова е неговиот 12-ти врв над 8000 метри, а годинава веќе ги искачил Макалу, Лоце и Гашербрум 2. На списокот му остануваат Канченџунга и Гашербрум 1 за комплетирање на сите врвови над 8000 метри во светот. Нови безбедносни мерки при влез во ЕУ. Грците сметаат дека е лоша ситуацијата во државата. Плата од 1850 евра за овчари, но ниту еден кандидат. Што е добра нето плата во Германија? Neuralink доби ознака за Blindsight.
Светска недела на Вселената, фокус на климатските промени. Кедев го искачи врвот Шишапангма.